Следната среда ќе започне судењето за најголемата трагедија во кочанската дискотека Пулс. Како што изминуваат деновите и времето пред стартот на судскиот процес се намалува, така расте и притисокот од страна на родителите за правично и фер судење. Родителите на 63-те млади жртви кои загинаа во катастрофалниот пожар бараат поддршка од скопјани, но и од сите граѓани во нивната борба за вистина и одговорност. Тие саботниот марш за ангелите, наместо во Кочани, ќе го реализираат во главниот град. Од кобниот 16 март 30 пати маршираме за нашите ангели. 30 саботи поред сами одиме со иста рута. Во Кочани бараме правда за нашите умрени деца. На 15 ноември маршираме во Скопје за вистината. Надежта за правда е единственото нешто што ни остана. Не бараме од вас сожалување, бараме да дојдете, да чекорите со нас за нашите ангели. Да покажеме дека Македонија има срце и совест. Да покажеме дека не ги заборавивме овие деца и дека одговорност за нивната смрт мора да има. Родителите очекуваат масовна поддршка од јавноста и велат дека нивната борба нема да запре сѐ додека не се воспостави правдата за нивните трагично загинати деца. Инаку, судскиот процес за несреќата ќе го води тим од околу 15 обвинители, најави вчера државниот јавен обвинител Љупчо Коцевски. Според обвинението, 34 физички и три правни лица се товарат за тешки дела против општата сигурност.